Во недела започнува 27-то коло во Првата македонска фудбалска лига. На градскиот стадион во Штип Брегалница ќе биде домаќин во дуелот против Силекс. Фудбалскиот клуб Брегалница продолжува со серија на добри резултати. На последните одиграни два натпревари со Тетекс и Металург, Брегалница освои по еден бод. За наредниот натпревар со Силекс ние се подготвуваме нормално, како секој натпревар претходно што бил тука. Играчите мои се спремни. Денес фактички ние имаме еден тренинг, така да кажам, на кој што ќе се запознаеме и со она што е Силекс, што се нивни добри и лоши страни, да се подготвиме максимално за да можеме да се спротивставиме онака како што очекуваме ние и нормално како што очекуваат и гледачите. За нас е многу важно да освоиме три бода, бидејќи секој бод повеќе во таа плеаут група ќе биде од огромна важност и ние ќе дадеме се од себе да ги освоиме три бода. Ние како фудбалери мораме да го задржиме истиот фокус на сите натпревари, истата дисциплина, да одиграме до крај, ќе покушаме да освоиме што е можно повеќе бодови до крајот на првенството и мислам дека полека, но сигурно ја остваруваме нашата цел која што ни беше зацртана пред првенството, да дојдеме, да го избегнеме директното испаѓање од лигата и да се бориме за, ако може, да останеме и директно во лигата, а ако не, преку баражот да обезбедиме директен опстанок. Инаку во недела ова е последен натпревар на Брегалница со Силекс, со што потоа следува плейоф натпреварите за опстанок во Првата лига.